заштитата на животната средина во минатото беше запоставена, а сега представува еден од приоритетите на оваа влада. И ќе биде уште позначајна, како Република Северна Македонија ќе чекори кон НАТО и Европската Унија, каде стандардите се на високо ниво. Со ова темелна реконструкција на електростатските филтри, со правилен третман на пепелта која што доаѓа од производството, со прскањето на тие полиња, со примената на квалитетен ископ и транспорт на јагленот и се она што значи еколошки услови, сметаме дека во наредниот период силно ќе влијаеме врз подобра животна средина и подобрување на амбиентниот воздух.